Градот Скопје веќе традиционално 10 години се приклучува во светски, во рамки на 2500 градови во светот кои што ја промовираат или ја промовираат алтернативната мобилност. Во оваа недела која што овозможуваме на граѓаните всушност да можат да видат или да експериментираат со алтернативните начини на движење од она што е како конвенционално или како традиција застапено тука. За нас нема дилема дека е-мобилноста е иднината, всушност, и ние во овој краток период и јас како градоначалник преземаме се што е во рамките на нашата надлежност да ги стимулираме граѓаните. Вие сте сведоци дека веќе првите полначи на електрични автомобили се поставени, го зголемуваме тој број од ден на ден. Во рамки на нашите надлежности вршиме и стимулација на граѓаните да купат, употребуваат, користат електрични автомобили, затоа што онаму каде што се наоѓаат и полначите, всушност обезбедуваме и бесплатно паркирање на сопствениците на тие автомобили, а полнењето од електричните полначи во извесен период откако ќе ги постави градот е всушност и бесплатно. Не само тоа, скопјани веќе скоро неколку месеци имаат можност да се возат во првиот електричен автомобил. Иако во планот краткорочен на градот не е набавка на вакви автобуси, сепак сакаме да ја промовираме иднината и тоа е тоа што ќе го правиме. Градот Скопје во иднина ќе ги поддржува ваквите организации, ваквите манифестации, кои што на скопјани всушност ќе им покажат дека надвор од класичните автомобили или класичното движење постојат и многу посовремени, пософистицирани, далеку поевтини средства за нивната мобилност.